Дай ова апликација да му направам нисто. Какво минирање од страна на паци, мисля дека тестира! Синдикален гивауей! Ме мога малце кренете и вие! Од масовни пропорции! Кренете и вие! Калима шахтиде! Калима шахтиде! Калима шахтиде! Нема, нема, брат. Вие не ве мрд, значи човек не... Еј, оската се искриви земина, враче, вие не мрдате и јавате. Еден од најбољи филмови на нашето детство. Кој? Кој ќе го гледа мајмунот, брат? Нема, брат. Нема, мајмунот. Ова е кога го вади, кога вади срцето. Кангу 24 меси. Ајде, happy birthday to you. Кангу, happy birthday to you. Држи трца. Happy birthday, dear Kangu. Happy birthday to you. Ајде, голем да растеш. Овој, како беше? Фала многу меѓу кранец. Нешто имаш? Колку години имаш порничи да снимаш нешто? Имаше такво. Ај го разбрав. Okay. Од вас има Twitch прави некој. Завчера беше Мувамара таму отиде. Не, ова е стара фора. Секси Оринч, 4 месеци, Хајтрейн, Портокал. Почна. Ајде. Сексио, Сексио е многу добро име, брат. Сексио. Сексио е најдобриот прекар, најверојатно го прилепливо. Сексио Рейндж. Сексио. Не бе само. Не, не, Сексио Рейндж. Демекон е Сексио, ама на далеку. Блиску кога ќе доеш ништо. Не е Мели. Не е секси Мели. Е, бе, работа. Сексио Мели. Сексио Мели. Скроз, скроз. Левиос. А? Вингардиум. Да, да. Он се гавте златна Бумамара. Е, на популярност, ако нега е жавети. Другарче, subscribe. Hyperactive, те курила, дечки, фала ви многу, значи, фала ви многу што ни го пропастувате секој почеток на епизода со тоа што мора да ве спомнеме сите. Како е, нема боли од това, немој така да збориш, ве, фала ви многу што поддржувате македонскиот гейминг и оваа зедница, сите пари што ги давате се вечерва на маса од минатиот месец, на крајот на годината го имеджите. Значи, да. Како рече Горост, ќе го реновираме студиото само ако не е giveaway-от на крај на да, сезона, да, да. Многу голем. Правим удат, ќе правим ова, ќе правим ова, ќе правим само тој последниот giveaway, да не е да не осред, да не ошури, ошури. Ух, мајко мила. Кај сте? Добри сте? Шо правите? Шо добре, имам... Дане, шо зема да играш ти, бе? Данко си купи нов компјутер, бро. Данко... Не си купив нов компјутер, да. Ама не игра на компјутер од цел момент. Нов компјутер, нова игра. Заради тоа што пријателите од PlayStation се поделија Neo 2 и во моментот... Да ти го опнам ја, шо? Една работа, можам да кажам... Уш! Чекај, чекај, чекај. Ти имаш као прескопи, пререлиз од Neo 2 и... Многу е тешка, Педар. Не, ама не, озбилно. Не, сериозен играта. Многу е добра, али по-тешка Souls игра, ја неам играно до сега. Ама стварно е многу добра. Брат, значи неверојатно добра. А графиката е као за PlayStation 5 или за 4? Секиро добра или Bloodborne добра? Ау... Различна е, многу добра, брат. Многу е различна. Добра у исто, немаш да стане. Не, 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 различна е играта како игра, него колку е добра. Секиро беше лудница добра, а Bloodborne е више она another level, разбираш? Значи. Ја би рекол Dark Souls 3 добра. За и, сега, тоа е, и тоа е доволно добро за нешто што не е направено од студио. Сега за сега би рекол добро, али потешко е да се до сега ја неам играно ништо. А системот на грајндање, босот го има најубавиот мач на светот, ама ако губим 100 пути, ќе ми го фрли мачот и истиот остана? Не сум пробал уште, пошто одам по мисиите да ги изчистам прво, пред да влезам во мин максимум. Аха, така, пред да правиш билдови. Си одам од мисија на мисија, сакам да видам што е со причата и тако далее, пошто е многу поразлично од преклани. Раскажи ми ја причата, напри спойлер еден, да сакате мрзат сите. Во претходната беше белиот самурај.
Ај па добро. Океј, тоа е. Сега е ослабен. Сега се поише причи. Сега е 596 кросфит самурај. Повеќе карактери се да. Што ги играш да, или да, повеќе причи се. Аха. Мене знаеш што ми е најбитно. Штета што немаш време, уствари не има ембарго за тоа, така имам не ембарго, смееш да стримаш. Ембарго до 10 не смеам да стримам и не смеам и после 10 до 13 има само првите неколку мисии кои што може да се вакото, али искрено не знам дали ќе стигнам да ја завршам до да се крене ембаргото. Потешко нешто немам играно. Види, цела игра е мора сериал, а на што на што левел? Но добра смисла на збора. Има левели? Шо, многу добра смисла на збора. Има ли левели кои бираш? Има, има, има. Има левели, има такви. И на што, на што, на што левел играш ти? Блажо, прашуваш. Не, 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 Али многу е денс. Луѓе, немате појма колку е денс. Она е како... Ајде! На секој туши. Опа, нов човек. Чукаре! Оооо, поштовање. Нов човек, добре, дојде. Многу... Знаеш што е проблемот? Не е тоа дека е... Смееме да збориме за вакви работи, да не, не смееме. Само сакам да прашам, пошто има луѓе прашуваат прашања. Не, не, нема детали. Детали не можам да зборам до наредна... Да, да, сори Блажо, сори Блажо. Али грубо можам вака да ви кажам само дека малце нагазили, оно, јако су нагазили тако? Тежина. Тако? Но, да, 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 да. Сечам се твог правог отца. Шта? Шта? Шо? Еј, дечки! Еј, добар пичич, нешто добро. Еј, дечки! Значи, ја сега да кажам спонзори, ама после мобедов нема да ја кажам спонзорите. Не, не, чекај, после ова има ли ова? Малце нека, нека демфува, нека, нека потонева длабоко, длабоко доле. Ескулирамо се. Ке збориме детали за ова за две недели се. Иначе, Стефан Невездаеве ви каже дека имате Division 2 на PlayStation Store за, за 3 долари, ја имате God of War за 4 долари и имате Horizon Zero Dawn Complete Edition за 3 долари. Division, ако купувате, купувате, ама имајте предвид дека мора да го купите World of New York, пошто основната игра... Е супер, ама не е доволно добро. Значи, благодарност голема до нашите спонзори, покровители, предсе пријатели и другари кои што не поддржуваат во шестата сезона на ГГ подкаста, тоа се Сетек, Аеден, Хаселт, Red Bull, InPlayer, Netcetera, Zeroite, МК Хост и IT МК. Кипа испил фалот за 17 месеци. Дечки, и најмногу за сите вие кои што допринесувате со вашите посети, а од оваа сезона и со сабовите на тука на Twitch, на PayPal и на Patreon. Значи денеска правиме Факториум. Не знам дали сака, не знам дали сака да му го прочитам името, ама пред некој ден на скрос на најрандом свет на мејл ми стигна дека имаме донација на PayPal. Добро. И... What? Да. И ник има, нема ник. Само има ник. Само има. Нема ник, има донација. Кој така ти ќе ја земеш, брат? Зашо прашуваш? Кој се да, вреди да се направи преордер дефинитивно. Од 10 евра. Браво, рече. Значи, таму имаме ете. Ќе ја појачаме следното. Значи, овој пат синдикален giveaway е вредност од 203 евра од прилика, што е барем едно 30-40, 203 евра. Да, скрим скри? Нешто? Не. Добро. Што е појачано од прилика околу 20-30% од минатите, се префрлија голем дел на Патреон, што е многу добро, значи не останат поише пари за давање. Ова се вечера што го гледате, тоа се две слушалици, два мауса и тастатура одат за вас гледачите, така што викнете... Никогаш не сум видел по-добар кадар. Много ја. Ама да, треба да го спуштиш. Или да го одзумнеш. Ова е, брат, најдобриот кадар. Сакам да искоментирам. Те мора види го бејар кадар, брат. Дури у дефокус е горасте. Е, бака. Дури у горасте у дефокус. Треба да го одзумнеш. Ама нема. You had one job, man. Не, вади, стави, вади, стави. Е, значи, викнете пријатели, другари, другарки, направете екстра акаунти, дупликати со сите мејлови што ги имате. We don't give a care, we don't give a bull crap, што би се рекло. Ова оди на рандом фаци кај нас на чат. Јас преска и кажав и на Елена да биде така да се надевам дека нешто и кај жена ми ке лагра. Поентата на целиот giveaway, што беше идеја на Данко, by the way, е тоа дека самото комјунити со парите што ги донира за сите. Не ги донира само за сабскрајбери, само за донатори или не знам што, него за сите што се чат. И затоа више немаме спамови, него паци инстант вади листа од моменталните човечиња што се присутни и пријателчиња. Space, фала ти Мозаче, фала ти. Значи, единствени луѓе што, условно кажано, губат
за среќа се само финанси, се смение. Не, да, тие што нема дел. Ние добиваме најдоброто нешто на светот. Да, публиката. Fuck yes. Yeah. Ајде бе, ајде за Warlord of Draenor, кажувај. А, нема што да се каже, брат. Е, нема што. Утре искача... Де, пуште на ракчика. Е, се ми преиш тука бучко. Ајде. Ubisoft пред некоја време најави нова политика на тоа како ќе ги прави и ќе ги паблишува игрите. Тоа им дојде после оној ревампот на Rainbow Six, каде што издадува игра што беше труба. И ја праја и после имаа 50 милиони сабскрајбери, да, тоест играчи во играта, ја праја. И сега имаат скрос нова политика, онака full on, и Division 2 е сега. А политиката на... е? Политиката е дека се тестира многу и се пази многу за секој нареден контент што ќе искочи. И се слуша многу? Комјунитито. Во овој случај на Division комјунитито, кој не е така мало, Division има 20 милиони играчи. Нормално не се сите активни, има околу, не знам, 2 милиони активни играчи. Што е пак многу. Што е, да, пак многу. 100% од најлегитимните забелешки на Reddit и на сите форуми беа направени и ставени во играта во експанзија која е paid, за жал, затоа што премногу работи се дури overpay за мене, ама. Да, точно. Експанзијата кошта 22-3 евра со тој попуст што ти го даваат стандарден, многу пари се. До... Регуларно е 30, иначе. Да, најискрено, да, 23-4 евра ти доаѓаат со не знам колку 30 UPN-и, што сите ги имаат, не е битно. Најискрено се далек? Размишляв дали да ја купам и јас, ама сватив дека, пошо го менуваат од кор како ќе функционира лут системот, како ќе функционираат класите. Чекай, зар нема да ја земеш? Сериозно? Ќе ја земам, ќе ја земам. Бобо да не земе Division? Бобо ќе земе нов процесор, за да може на максимум квалитет да ја стриме. Чекай, дали Бобо сега има најслабиот процесор од друштва? Дефинитивно. Не, паци уште. Не, мора уште паци. Мора се договориме паци уште со нас. Ей, чекай. Луѓето од не можеме да слушнам. Од 16-те јадра некако. Значи. Океј. Okay. Добре, добре. Добре. Океј. Okay. Дечки, седо дека седо дека ако ја гледаш емисијава утре ќе ти се јавам, ми треба нов компјутер. А иначе паци, седо дека паци од друштво секогаш солзите ќе одат на кај него. А како и да е да не влагаме у детали за тоа како ќе функционира лут системот, поентата е дека грајндот во оваа игра што е нели целиот ендгейм, бистанци, рейдови и контент као PvP grind и PvE grind, го прават да биде многу, многу по-meaningful, т.е. работите што ќе ти паѓаат, ќе можеш да вадиш од awarding различни работи, и да ги ставаш, да чуваш таленти. Целиот систем сега како им функционира, секоја парче носи по еден талент и тоа нешто ти менува тебе у билдот, го менуваат со тоа што ќе нема да постојат куки катерс. Барем не на почеток. Аха, добро, после ќе се најдат 100%. Ќе постојат, место сега имаш две опции вкупно што можеш да ги играш, или три, заедно со PvP. Сега ќе постојат десетина, што пак многу по... Да, ја прави поразно видна играта. Се враќаат назад у Нью Йорк, пошо Вашингтон е све кул, има бесплатни музеи и ово, ама Нью Йорк е Нью Йорк, главен град на светот е и... Како да не, Москва е за мене. За мене е Москва главен град на светот, така да пукни, брат. Пукни. Пукни. Искача утре, иначе, да, трети и... Тој кошта, да, реков, на 30 евра. Врати, не ми мисли. Диди, just assume my gender. Е, друга работа што искача на трети, знаете шо е? Никој не знае шо е, брат. Што, кој? На Твитер искача една финта. У Call of Duty најла празна мапа со 3.3.2020 дата. Нема 2020, само 3.3. има. Да. Празна мапа и само 3. Значи мапа. Празна мапа и плахар. Столу, чист, нема плахар. Спекулацијата е дека од утре ќе го најават Warzone. Battle Royale, да, Warzone. Многу ќутат. Многу не искочи ништо, никаков муавет, не знаеме, third party е, не го прави Infinity Ward, кој знае дали е доволно добро за да го пуштат. Александар Крстик сигурно знае нешто, брат, сигурно не гледаш ти. Пиши бе, пиши бе, биди бујдаш. Едина кул работа у целова прича, зашто тоа може да е вистина е, затоа што на луѓето што го ликна ова на Reddit, Activision нормално, пошто се најголеми селјаци универзумот,
рекоа дека законски ќе гонат, то знале кои се и ќе има законски реперкусии, пошто ликнале нешто што они го спремале да биде the big reveal, the future of... Чека, значи потврдија дека ќе биде? Ова. Значи, не, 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 само толку. Потврдија дека тие ги тужат. Ама зошто, ако не е точно? Не знаем, пошто не е толку. Никој не им прави кастом, да. Никој не им прави кастом сценарио Warcraft 3 Reforged и нема да, да ги стигна целите. Да, не, не знам дали, не знам за вас. Али би било кул утре да станеме од спиење и да има апдейт или whatever, вест, дека ете. Со оглед на тоа што само ти играш ова, така да, да, само тебе ќе ти биде кул. Не, па не бе, зашо, нов Battle Royale, добар Battle Royale би било много јако. Зашо, мислам, за да се, Apex... да се радам на Battle Royale ми исто кога да се радам на нова ММО. Добро брат, секој си се радува на својата. Знаете колку се радувам јас на Animal Crossing? Дали знаете колку многу се радувам на Animal Crossing? Сите си имаме проблем. Како се викаше тоа? Како се викаше тоа девојчето од Animal Crossing? Изабела? И за чега? Врхунска, врхунска кампања е секоја чест кој им го прави маркетингот, пошо се две, нели, трипл, супер трипл A игри, што искачаат у ист месец, други ве се као, нели, шо ве вртам. И направија, не знам дали го видовте тоа, Doomguy и Изабела, дека се уствари најбоји другари. А, тоа ли беше тоа, бе? Имаше не, милиарда, ми искучи само ама и... концепт артови... Крајносту крајност, дразираш, да, тоа е пак да, не, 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 па си најдиги, брат, не ова, и знаеш колку подобри има, брат. Знаеш, онака, пиши само, онако тако имаше... Уствари истиот текст го има сегде. Еве ги, види, брат. Много им се јаки овие. Као, демек, Embrace, демек, Animal Crossing е супер игра, супер игра, ама мора да ги испоштуеме и овие од Doom. Супер, знаеш, еве, ние направивме една кампања, најбуди другари, forever, и много е јако. Да, много е јако. Много сум хайпнат за Animal Crossing, немате пълно кога сум хайпнат. Каде ќе преш кутиче? Ништо немам, значи многу малку имам гледано тоа што имаат и како имаат смислено и направено. Слушав на подкаст само за луѓе што играа, не знам нешто што беше сега пред некоја недела игра. Тачно. Дека има многу опции за тераформинг, за да можеш да си ги преместуваш водопадчињата, реките и такви работи, значи цела планета мање више можеш да ја тераформираш. Што брат, искрено нека е dream come true. Та мислам дека е направено сега со острови, бираш хемисфера во која сакаш да ти биде островот, во зависност од хемисферата, нели, временските услови и така натака, имаш животни што можеш да ти живеат без никаков проблем тука, а сите други мораш да градиш специјални некаков вид на живеалишта, аквариуми и така натака. Партали, партали. Кук. Многу, многу, многу опуштање ќе биде играва и онака искрено едва чекам да излезе затоа што... Контакт дека вели... ќе биде кул као Стардо Вели. Стардо Вели е као терапија. Значи, Стардо Вели ја палиш и во Стардо Вели се губиш без никаква грижа. Немаш стрес, нема драма, нема ништо. Буквално нека да се опуштиш само да искулираш. Ова, направено од ова студио, брат, кај што се зачна целото тоа во Стардо Вели што беше направено. Брат, че нема крај. Баш ќе изгледа многу кул. Cool. Да, мислам, изгледа. Стварно изгледа многу кул, cool. Го има тој Nintendo vibe, многу е птене, онака, да, бе, най-Nintendo е у свет, свагаш. Не извадиле до сега никогаш игра што нема добар геймплей. Не, не, тоа име прво. Секогаш на Nintendo име прво геймплей. Тоа... Е, знаете ли причата за како е направена Splatoon? Не. Splatoon 3 години во development била направена со коцки. Немало карактери, немало Squids против Kids, против не знам си шо вам детанте. Од кога го нашле лупот и од кога почнало да рекле, окей, многу-многу ни се свиѓа комбинацијава, ни се свиѓа бојањата и сите тие работи, им дале 3 месеци на гейм дизајнери да смислат целиот универзум и целата прича. Ја направили играта прво и после рекле, окей, let's do this shit, дај да го бациме. Брат, левел, дизајнот у Марио, значи, бориме само на фаца колку е идиотски прост, а колку е ефективен во самиот геймплей. Е онака мастерпис. Значи влагаш у данџен некаков си у било која зона и све е коцки и правоаголници. Буквално онака со три бои и све изгледа толку глупо, ама кога ќе почнеш да играш и кога ќе почнат тие да баунсаат сите или не знам да се дешава нешто што е поентата на тој левел, сваѓаш дека фак пеер изгледот, пошо геймплејот е однака буквално мастерпис, разбираш. Што дознав, шо дознав, Inside Info е многу интересна прича. Која тестирале QA Odyssey,
Има ли надпревари за да се пикнат на сите места, кај што, нема, кај што е тешко да се пикнеш, за да се качиш на таму, да. Пошто многу комба и комбинации може да се прават. Така решиле кај да ги стават оние паричките по места кај што е тешко да се стигне? Ако сакаш да е 100% лево од липички фагематери, да. Седеле лево дизайнериве и ги гледале кај се пикаат сите места кај што може да се качат, кај се мучат и... Кој ќе се качи на највисокото? Таму парички, таму месечинка, таму... Таму научија од севишните Blizzard со Цетунг. Другарче, фала ти највише на цел свет. Бибери бабери бу, е! Еј, денеска у нивни стил најхардкор у свет, пошо ги полиу има 150 милиарди пари, најавија нова игра од Riot. И не знам дали ја видовте, па тоа е геймплей, само да знаеш. Valorian, има... што беш? Да, има... Valorian, Valorian, што тако си викаш? Војсоверот е онаков демекао, девс играат, демек играат. First person shooter што е измеѓу Overwatch и Counter-Strike, што е многу откачена комбинација. Time to kill, не знам, една секунда, headshot е instant kill, 2-3 метка е... Зашто сите други фирми и компании, брат, не отидат сега малци у... Counter-Strike. Counter ама со лоша график. Counter-Strike PR. Counter-Strike и Fortnite се начукале една вечер. Скрос. И се мувале. Ружно. Ружно мување. Има купување оружја, има и купување магии. Не. Counter-Strike... Нивелирање на магии. Тоест, секој карактер си има своја као уникатни магии. Ама уникатни? Бираш... Бираш кој сакаш да ги левелираш, кои Ацтек. Се битни, дали сакаш агресивни АОЕ демидж, или дали сакаш utility као зон контрол или вижн контрол. Не знам дали финтава со магијиве, као тексе, знаеш, онака као имаш магија што фрла огин на едно место и тоа ти е исто као да си фрлил молотов у Counter-Strike, пошо нели стопираш напад или whatever со. Или wall на Overwatch. Има магија што прави ваков дзид каде што може карактерите да поминуваат низ него, ама не поминуваат куршуми на пример или такви некои работи. Најбитната работа кај оваа игра не е тоа дека они пробуваат да се такмичат со Counter-Strike или со Overwatch во исто време, него затоа што да пробуваат да направат FPS со многу технологија позади. Првата работа и најбитната е дека серверите им се 128 тика. Многу лоша идеја. Амин! И втора работа е... Тоа го зборат за сите игри нивни, мање више. Да, втора работа е дека пробуваат да решат, например, некои моменти што се фрустрирачки у FPS игри, не за нас што сме casuals, него за тие што се најаките. Као, например, секој што искача од корнер прв и што почиње да пука, се дешава на многу игри, и во многу ситуации серверите да не го регистрираат и одеднаш да умреш или да умреш позади кавер, а actually кај него ти си регистриран дека седиш и нели те глеа својот. Дебе бачинг има никако. И имаше денеска еден текст на PC Gamer кај што детално нивниот лид CTO ги објаснува сите овие работи како ги решаваат. Дали тоа стварно ќе функционира, ќе видиме летоска, пошто играва искача Summer 2020. Знаеш што ми мислам дека може да беше само добар шутер без блоутов, искрено однака, без ова... Пошто што гледам овдека? Гледам пер нешто што личи на солиден шутер, ама има магии, штитои, бои, лета, знаеш... Што се бате толку патриархално на сам, брат? Па брат, Overwatch ми е тешка за играње и тешка за гледање. Тешка за гледање не е тешка за играње. Не е тешка за играње, не. За гледање е. За гледање е, за играње не. Добро. Ама добро, Данко каже дека не е FPS играта. Не, знаеш што е финтата? Финтата е дека ако ги решат они технички овие работи, повеќе помаги. Може играва да функционира беспрекорно. Зато што Apex функционираше, зато што Apex не додаде блоуд со вакви работи, Apex додаде слајдање, брзо движење, трчање, знаеш, нека динамика додаде. Добре, да, не додаде штипчиња, дзипчиња, форсфилчиња, знаеш, нека како... Riot, брат, лош, што мислам дека, искрено, мислам дека е лош избор магиите наспроти платформинг моќите што ги дадат. Значи, Apex е, според мене, до сега најдоброто нешто што ги имаат направено во однос на шутери, за да го однесат напред жанрот. Види. Да мрчаат нешто што, пошто примерно е пукањето и колку си добар да трчаш и да пустиш да правиш комбинации туку дека слайдаш, да се пикнеш под зидче. Тоа е друг тип на игра, брат. Ова е гледаш позатворено, каде што овие маги имаат логика.
Али без разлика. Тоа не го минува фактот дека можеш ти во Doom и во такви брзи игри да имаш. Значи не знам, проба Quake да направи некој меш. Не, последните не успеа, пер тоа не беше не успеа, брат. Не знаеш зошто не, затоа што него задржа Quake момент, него ставија херои. Не, пошто сака обрвош да направат. Така е. Значи, ево, дека на пример, не сака да направат Apex, пошто Apex е огромна мапа во која што тоа трае. Не, брат, ова е брза. Мала дидови гледаш скрос да, е кантер. Да, 5 на 5. И брат, плус тајлем. Али пази, знаеш што е работата, гледај. Мене ме зачуди единствена игра што излезе од Riot е Runeterra, пошто Riot очигледно брат за мене е компанија која што таргетира деца. Со сите можни игри да сеаш и ги направи. Ама ова изгледа така пе. Изгледа како не изгледа човече. Како детско изгледа. Ова, ова по детско не може да изгледа. Не знам што значи тоа детско игра. Картуни, да, лесно, да, маги, фентази комбинација. Не, Overwatch е многу по детска игра од ова не, изгледа. Милиарда пат. Не, Overwatch. Ката јарда што би рекол Бован Стојчевски, не се бавај. Не, ова е најидеалниот значи комбинација од детски игри. Е па брат, не знам, јас така го гледам са, јеби га. Јас Overwatch на пример не ми е мене подетско од ова. Overwatch е комплетно, ова е нешто измеѓу, као слушај, јас ќе изминглам нешто. М Counter, М не е Counter, М е картуни малце, ама пак е тука со ножот и така даде и така даде. Така да тоа е мојот впечаток. Може грешам, не викам не, али грешиш душа. Мислам дека така ќе биде. Не извадија до сега лоша игра. Имаат најбољи карт гейм, имаат најбоба да и сега момент и ако дека направат и најбољи шутер, ќе биде страшно. Тоа беше прескаш што го кажав тоа. Значи, други ве нека направат. Ако се деси да направат најдобар шутер, тоа ќе биде страшно, пошто толку ќе биде од другите компании. Свеја. Да, ја тоа зборам, нека бидат малку пензија. Не, не 10, ама едно 3-4 години нека земат пензија малце, нека си ги соберат вработените, мислите, концептите. Секако овие почнаа онака кога мислам кога беат доволно гзлаци да изваат и да каже дека прават 5 игри брат и сите 5 се со огромен скел. Однак, брат, веројатно се многу поспремни од било кој други. И другија комотно можат малце однака... Затоа што Runeterra, ево во моментов, ја не ја гледам на Twitch. У топ чарт, у нигде. Ама Twitch не ти е показател за тоа колку е добра играта. Не, не, зборам... Показател ти е колку е јака играта. Не, не, ама... Колку е сега хајпот за таа игра. Ама во моментов, според... категориите кои што можам да видам, ја нема никаде. Харстон е сега уште таму. Ама според таа аналогија ти што ја збориш сега, Дота е 1000 пати полоша игра од LoL. Реално стае дека не е. Не е, затоа што... Не е, ама е според Twitch, ако гледаме, ама пак LoL е, пак последните е 10 години од која постои Twitch е number one цело време. Апсолутно се согласен. Значи цело време. Ама Дота не била никогаш пониско од топ 10. Многу пати била пониско од топ 10 за луѓе што гледаат константно Twitch, али не е тоа толку битно. Во моментов карт геймот, како дигитален карт гейм, не као го споредуваме со Magic, братче, у Гоблин што се игра, него као дигитален карт гейм, е најдобар во моментов. И исто така е се уште во бета. Хардстоун, која излезе, они сакаат прво да си ги конвертираат играчите од LoL, да си ги направат играчи и на други игри, нивни игри. Еве се збора во моментов. Во моментов Teamfight Tactics има повеќе viewers него Runeterra. Има, зашто? Затоа што Teamfight Tactics сега треба да излезе трета сезона. А Runeterra е се уште во експериментална фаза, тоест у бета со само една едиција на тоа карти. Тоа сега да кажам. Сваѓаш? А Teamfight Tactics пеер ги сгази другите. Ги онака облитира и тим направи на другите ауто честој. Да бе. Буквално. Да. Секако и Valve со изведба работа многу. И со све. Valve устра работа многу. Пошто другите брат не се доволно добри се, јеби га. Battle Chest можеше да биде, така си гаше Battle Chest на Valve? Не, Underlords, извини. Можеше да биде лудило игра, лудило и заебаа работа. Овие не заебуваат работа, менјаат мета пеер на 2 недели. Не знам како да ти кажам. Ептен се трудат околу игрите. Секој 2 недели имаат пач, кај што нешто фиксаат, нешто баланс прават на Runeterra. Тоа е ненормално не, многу работа. Сите го прават, сите го прават тоа. И Underlords го прави тоа, и сите го прават тоа. Тоа што го има Teamfight Tactics, а што го немаат другите, е тоа ти што го кажа. League of Legends е една од најпознатите игри на свет. Кога стримерот што има 40.000 views average, затоа што само League of Legends стримери ги имаат тие, ќе реши да игра Teamfight Tactics, сите ќе отидат и ќе гледаат Teamfight Tactics. И ќе биде таму најгоре, заради тоа што нивните игри генерално влечат голема група на луѓе за да ги гледаат и да ги следат. Само гледај нивото кое го прават, менјаат сезона, почиња ранг сезона, се менува целиот изглед на играта, се менуваат радикално работи, цело време се доволно смели да пробуваат некои работи да ги направат што
не изгледа дека би успеале од прва, онака кога ги слушаш, као, ќе менјаме мапата, што ќе менјате, усред игра, мапата ќе се менја, у зависност кој драго не е и кога ќе го убиеш, мапата така ќе морф ќе прави. Тоа за про, е онака као, дали сте вие нормални? Поентата не ли е да знаеш мапата на памет и да се движиш како ненормален ти ако ми ја менјаш кој играш го изврзири за лол ама радикално не не да, да, да. чекај боли курац абе логи не е не од болење курац тој извини не од болење курац па цела не го правеше мојот стил беше играта почна спора све да стануе све беше исто и они мора фундаментално да сменат работи губеа плеери во еден момент да ама никош не падна под 50% од целата... Да, бе. Добро, да. Да, нормално е. Знаеш колку е паднат плеер базата? Знаете колку е падната на Dota Underlords? Колку, Бован? 90%. Да, бе. Значи, на Dota 2 и на Dota Underlords никој не го е. И на Underlords е падната за 90%. 99% е паднато плеер базата на PUBG. Играат други игри, нешто. Не е битно. Не играат, не се логираат. Вов Класик заеварават. Дота пак има најмногу играчи у свет два месеца пред светско, па шо ќе почне хајп, ќе искочи самолепли и сликички албум, сите ќе прават квестови, ќе собираат све, ќе заврши светското брат и бака ќе ги снема играчи. Тоа на LOL и на CS не се дешава, па. Не се дешава, па. Пример, Counter-Strike. Знаеш зашто не се дешава? 20-30. Знаеш зашто не се дешава, бе? Многу едноставно, бе. Стари луги има, брат. Многу едноставно, бе. Двете игри што ги спомна сега во моментот имаат многу, многу добри активни лиги. Лиги. Кај што цело време се игра. Они имаат по 100.000 views секој ден, пошто секој ден има релевантен меч. Dota никад нема да го има тоа, заради тоа што Dota има дупки помеѓу меч, помеѓу турнири со месеци. Кој ќе гледа сега Virtus Pro против не знам се таму некој си рандом тип од Украина, разбирам тим. Зашто би сакал некој тоа да го гледа? Никој не го интересира тоа. Сака да ги гледа најаки играчи да играат едни против други константно. Пробаа Blizzard да ги ископираат, лигата да им ја ископираат на LOL. Се испостави дека тоа не функционира, пер. Играчи, професионални играчи на Overwatch им кажуваат дека ова не работи. Джабе пукате пари и джабе се лупате у груди и продавате места. По 20 милиона кошта да купиш слот у официалната Overwatch лига, кога играчите не добиваат од тоа ништо. Боље е да играме како Street Fighter, например, лигата што е, кај што сами си носат сок и крекери, само доаѓаат за да играат, пошто им е јако, него да се збори за каталјарди, милиарди, а играчите да не добиваат од тоа ништо и да не се знае што се дешава со тие пари. Се перат ли, се прават ли, нешто како се дешава. Ти текнуе. LOL го прави маестрално тоа. Више, кузне, колку сезони поред. Сите играчи добиваат плата од Riot, играат. Цело време се дешаваат регионални надпревари, па тоа кулминира со двете работи не... полусветско, со не знам ништо што. Ништо не е ексклузивно таму, Бобо. Мора да ти биде многу успешна играта, за да можеш да одржаваш лигата како што се одржава таа лига. Супер успешна е игра Overwatch. Има многу, многу играчи, ненормално многу. Имаат ups and downs со секој нов патч, нели, нрфови, бафови. Нормално е тоа. Тоа се дешава у сите игри. Некој ќе биде задоволен, некој ќе биде разочаран. Ама кај... не е тоа поентот. Не ја гледаат луѓе. Хендл не знаат како да направат, за разлика од Riot. Затоа имаат 100 милиарди, затоа прават 5 игри од еднаш. Истите луѓе се вршат вртото маркетинг, истите луѓе... Не дека они, брат, разликата они е само во играта, брат. Топла вода, они се појавија во правото време, на правото место не, брат, и се врши играта работа. Е различна. Играта е различна, играта има друг филм и други многу работи. Не е само сега, ние да викаме дека они порано се појавија. Мале гол. Блажо, финтата со прайс пулот на LOL е дека е тука негде со Dota, само не. Што полека. Само што ние не можеме тоа да го видиме као балк на пари одеднаш, пошто светското нивно е 5 милиони. Тоа, да светското. Секој регион која праи Америка, Европа е по 2 милиони. Значи тоа е многу пари, више се 12 милиона у игра, така? И израчунаја платата што ги взимаат сите играчи преку цела година доека играат во сите тимови што се квалификувани во лигата. Ке доеш до некоја бројка од 15, 16, 17, не е битно милиона, што да, е не пола. Е 25.
Не е 32. Не е 32, ама рачунај дека тоа го финансира... Да. За лол само од плата, најнефинансираниот тим во Америка, најславиот играч взема 6 цифри. Да, бе? Кодишно? Да. Да, бе? Да. Ама чекај малце, да. Зашто го збориш ова како да не се дешава истото во Дота? Не се дешава, не збориме... Во асамните тима, полека, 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 16 тима. Тимовите во Дота си се финансирани они. Самиот себе, сами да. Самиот себе, кој е колку успешен и кој колку има болји маркетинг, спонзорована, толку поише пари ќе зима. Ама тоа, пази, што се дешава сега? Кај се тука ексклузивни, што не земаш во предвид? Супер е платата што им ја дава Riot на нив. Кај се тука ексклузивни дил? Овие потпишале со Puma, овие потпишале со Adidas, овие потпишале со Rolex. Тоа е на страна од тимовите. Со не знам си што. Тоа не им се мешава. Ама тоа им ја зголемува платата на самите тимови експоненцијално многу платата. Тоа што организацијата им гарантира на нив. Riot вика, дечко, ти ке зимаш 100.000 долари годишно за да играш у тим. Тоа е тоа. Ти, Горас, за да играш у тимот од Америка, не е битно некој што е у лигата, ама не успел никад да стигну топ 10, пример, него е топ 32, ќе зима 100.000 долари. Толку е. Не, топ 32, мислам дека не зима 100.000, топ 32 од играч. Пример, значи, кажа. Сите колко тимови, имате... сите тимови што играат, зимаат пари. Најниската плата е six figures. Ама не, чека малце, не може он да зима плата ако на пола сезона го дисквалификуваат. Он не може останатите 6 месеци да зима плата. Зашо го дисквалификуваат? Он игра цела сезона. Пази, Гоцки, го повлечеш кабелчето, ти е закачено на столицата у моментов. Опа. Чекај, кој да дисквалификува? Не можеш да те дисквалификува. Ти играш, да. Ти играш, брат, цела сезона. И игра два сплита? Да. Цело време. Да, бе. Значи, осен, ако не те отпуштат од тим, ти земаш од февруари до март. Септември земаш плата. Да. После тоа иде светско и тогаш е пресизон или офсизон, каде што 3 месеци има пауза. И тие 3 месеци земаат плата, тие 3 месеци. Да, бе, брат. Најверојатно. Да. Ама не, најверојатно има многу голема разлика. Да, договорот уште со тимот, да. Со тимот и тимот ако се го задржи слотот, они зимаат. Е, а ако не го задржи слотот? Ако не го задржи слотот, ќе влезе место него некој друг. Нема такво. Дури кои идат у овие што се квалифајари за по-ниска лига, тоест од по-ниска лига што сакаат да влезат во повисока лига, пак се зема пари. Да. Ама не си зема six figures, тоа се не. Не, гивове да направиме десен. Да. Не, ова не, ова е кафански мове. Тоа не. Не, можеш да отвориш да прочиташ. Не може бе 32 тима по 5 души по 100.000 долари да взимаат секоја година. Да, пер, взимаат, затоа наплаќаат за да организираш евент. Чекај се, морам да пресметам колку пари се тоа. Ти наплаќаат 20.000 евра. И тоа без данок, значи без данок премија. 10 тима има во Америка. Да. И па нели 32? Цел свет бе да не. Цел свет 32 тима. Да речеме дека се 32 тима цел свет. Да. Не, не се поеги. Но тие што зимаат толку... Абе, изгуглај во момента, да не правим момент на памет, изгуглај колку тима се во лигата во... How many teams are in the league for... Како и да е, многу пари се вртат пеер у LOL, онака многу пари и Riot многу домакински си го работи тоа, без разлика дали играта е добра, лоша, ја играле, не ја играле, Dota било боље, LOL било боље. We can argue about that кој знае колку време. Поентата е дека за e-sport у моментов се убедливо најбољи. 32 тима ако се, по 5 играчи, значи без коуч, без тие работи, зборам, само на играчите да заплаќаат. Пред данок, значи 16 милиони е пред данок. Да. Колку е данок во Америка? 40%? Да. Зависи, у која држава, не можеш ти така да ги добро, анализираш. Еве, добро каде било во Европа е 30 до 40. 30, така? Да. Тоа се 21 милион само на плати на играчите. Да бе. А организацијата взема ли пари? Не. Коучот? Не. Не бе, не. Коучот си взимаат, брат. Стендин имаат? Замена? Не знам, поима неам дали колку взима стендинот. Мора да имаат, ама не знам. Зависи тимот, ама има до... Корејците имаат најмногу, до 10 играчи. А американците имаат до 10 играчи во еден тим? Да. Да, до 8. Да. Па тогаш не е 32 по 5, тогаш е 32 по 8. Не. Во просек. Тима има 17 тима, а? 17 тима е само Кина. Кореја затоа ти кажувам дека 30 милиони на Дота
не се ништо во споредба со тоа што го троши Лол. Само Лол не ги гледаме така парите од дедно. Не знам дали нема шанси толку многу пари да платят за тимови кои што не би требало да играат. Ја се квалификуваат. Ако 16 тима на крај за светско првенство се квалификуваат, кој им е поентата на нив они да платят 80 тима со по 8 играчи во просек по 100.000 долари секој месец? 2 милиарди заработка 10 години поред. Добро, убиство. Добро, тоа им е поентата. Сега мога да го потврдам максимален некако, хайп, максимален хайп. 120 милиона играчи, 6,5 милиона у иста секунда, у иста сесија. Е тоа им е поентата. Добро. Тоа се бројки. Тоа се ме интересира Six Figures дека гарантира за сите 8 играчи во тим што ги имаат. Тоа Сенданко бројки што досега ни една фирма у светов ги немала, не само по популярност, него и по пари. Ни една компанија не направила толку пари од една игра, од едно IP. Вов, не знам. Играчот од Академија, минималец му е 6 фигури. Дај пушти ги овој. Ај. Извини, ја задрам. Извини, Пацка. Да. Дете Адер Маус, течки, правиме гивеуеј, Шукјур дојде. Ајмо. Сите овие значи работи кои што се овде и ги гледате, може да ги најдете во сет ГТЦ Рузвелтова и низ цела Македонија. Ајде да го чекаме новиот дуќан. Ајде Елена, Пафиел, Пафиел, Пафиел. Пафи, не знам дали се регистрирала до душа. И 2-2-3 Ошева. 2-20-33 и 0. Оно сори. Беше ова брат местено Бобо за малце ке земеше. Значи 22-ри, да видам колку се викаше, она е родена на 22-ри 33-ти 2005-та. Така Ева се вика. Така, значи 22-ри 33-ти 2005-та е родена. Ова Шева пиши мејл на dobifet@gg.mk за да ни пишеш име и презиме да ти кажеме каде да дадеш да си го земеш Маусов. Правиме пауза или што правиме? 50 тима се вкупно. По 10 тим од лига. Како се вика? Пауза? Не, пауза? се шегувам. Продолжат. Продолжи, брат. Чекай, баш ме интересира. Значи, чекай, брат, имаме част по математика множење. Изгази го, брат, мол. Јас, Значи, не можам вака да направам као желка са дигаме. Еве го, брат, еве го, готово. Изгази го. Пази пауза. Те плаќа 10 милиони секоја година за котизација? Не разбирам, брат. Добре. Не разбирам. А по 300.000 земаат од плата просек секој од играчите, значи не само што тимовите сами си ги покриваат платите за учеството во лигата, туку и Рајот заработува од котизацијата. Така. Што правиме? Затоа масивни бидејќи од оваа година или од претходната е дозволена франшизи да влагаат као спонзори и затоа има рандом. Значи Рајот не троши пари. Технички не троши. Не е важно, ама не е важно и Дота и Steam не троши пари, брат, сите пари што ги зема се од компендиум и од курци палци сега. Не зезај ти, човече. Нема, брат. Се испаѓа дека за Elden Ring нема инфо пошто се деси корона и нема сите евенти што беа. Абе гледавте ли? Освен пак систке што имаше 30 луѓе на цел евент, онака не ми се. А не, знаеш која е најжелната слика, брат? Катовице. Цела сала фул спремна, светла, проектори, панели, брат, од доле, значи по 30 метра еден панел у висина, браче, празна сала, а ви играат. Корона? Жал, брат, жал! GDC го преместија, Женева го откажа, не знам, све откажа, шо кај нас откажа, представи, ама за тоа кафани да се пони. Linus Tech Tips имаше видео пред некој ден на тој алтернативниот канал, што има некој нов канал, починјаат сега да прават. Купувате компјутери сега, ако планирате да купувате компјутери. Добро, тоа е факт. Заради тоа што во наредниве 6 месеци до една година ќе има толку недостаток на хардвер по продавници, или што купувате конзоли. Најбитната работа што треба се знае за тој регионот што е у моментов најстрашен и кај што има најмногу болни од корона е дека е поголемиот дел од индустријата за хардвер.
поготово за хард дискови. Дали е можно дека тоа е компјутерски вирус затвори? И поентата е дека хард дисковите, брат, ако купувате стварно SSD, ако ставиш да купиш, купи се, а пошто после ќе биде... Со се вирус стига, 100% поскупо, разбираш. Со се вирус стига хард дисковите, кога го инсталирате вирусот, Windowsот автоматски имате вирус на хард дискот. Пошто Avast-от не е регистриран. Евентите ги откажаа, брат. Ама пуштија геймплей од... Ултимативната Dungeons and Dragons игра... Пичко, мате. Шо се вика Baldur's Gate 3. Абе, трейлерот, го гледавте ли трейлерот? Те молам, паци, да. Пушти го Много трейлерот. Тоа е... Трейлерот, не, стори. Има геймплей, педер, едно шо е видео. Тоа што беше на канив на сайт, која се чекаше на листите за да видиме да покажа што се дешава, како да се дешава. Трилерот беше многу, многу јазив. Пер, со кој ми да не ке учи да се... Не очекуев. Не е Inside Gaming Preview. А не, ова е Preview. Не, него официјално тоа. Геймплей... Baldur's Gate 3 геймплей. Чекай, не е трилер? Значи, не, геймплей. Паци има тамо линкови, брат. Све има стаено, све е напишано, само треба да го стиснеш и да го пушиш. Стави го и пушти го. Епа, некој не му извишувал. Не му сака, бе, не му сака. А, не му работи. Е, одлично. Ај, сега премоте малку. Добро, пушти го тука. Не, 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 чекай, чекай. Чекай. Не, на назад врати. Еј, дијабло. Малку ти реков да премотеш. Много малку, назад, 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 со малку, назад, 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 уште, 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 уште. Е, овде, можеш да премоташ малку, пошто треба да почне... Е, о, таму и сега пушти звук. Еј, дунавка. А не. Појаче ја. Ги отки тргна ролетните. Ролетните, брат, ги тргна и овој моментов, кога се лигня, појави похована. Бродов, Бродов, брат, на не каже се лигне, каже се јагне. Тоа, тоа е, брат, вид за некоја друга прилика. Памте ми го кажеш. Овој момент. Зашто нагоре оди? Зашто нагоре оди? Ја удри камбанат. А, добро. Ја удри, ја удри. Па ќе удри овој со камбанат. Аха. Вака ќе падне камбанат. Ги боцка или? А, ги асимилира? Да, бе. You're about to be assimilated. Resistance is futile. Абе, resistance is futile, бе, човече. И борги, брат. Джик. Е, овој момент колку беше јак, која се појавија црвениве змеја. Бацињата што ги јаша. Да. Колку е јако ова, леле. Много јако не беше. Много јако не беше. Баби и жаби, го знаете ма? Е, ова е. Шпагета. Не знам ли потврди, е само на сорт кој дали се дешава ова или не. Моментот. Па вака и Джон Сноу. Кали си? Кали маш шахтиде? Леле, леле, леле. А ти е луѓето внатре шо беа? Абе, ше има врска луѓето, човече. Ти? А телепортов? Цвинк! Колко е жени? Ова не огледам, много глупо беше. Зашто глупо бе? Най-глупо на свет! Зашто глупо бе? Ай, сликай се, човече. Ги спои малце по-хардкор нещо да направи за телепорт, човече. Ай, шо хардкор видео? Дали има връзка колко он усвари я потегна жицата или не я под... Пипак! Абе, той я потегна, брат, за да избега фул он. Не, не, ясно, ама дали има връзка, например, ако поише, дали поише ке летнеш? Джеки! Ей, пак! Сепак... Кидна? На почетокот на геймплејот имаше еден момент каде шо он е сам. Тој... Кали имаш актиде? Да. Е сам, сите други се мртви и има асимилирано, фатено неколку човечиња. Да, и тука леже нели околу да. Тие се сите уствари класите што као ти се дозволени оригин сторија што имаат све што ти се компањоните за играње. И он зимаше едни
црвчиња, им ги ставаше у очи, фактички ги асимилираше буквално како бор. Така се размножува. Да. И финтата беше дека он е сам и дојде у градов за да, да се оплоди. Најде поише за да се оплоди Измајов, сега на крај му го запали тој пунарот со бебињата. Пред да, пред да се телепортира пак. Тоа беше као енд гол. Вика нешто некогаш што го видов од цела ова, искрено нека. Као многу работи личат на Divinity, нормално, тоа е студиото, тоа е енчино ти сиде тие ствари. Шима глоб околу ве. Секаде можеш да рипаш и да се качуваш. И таа вертикалност у ствари, брат, видов еден левел имаше во овие геймплееве што ги пуштија, кај што се шета, значи црква е доле катедрала е, и овие се шетаат со карактерите по гради горе. Значи, целиот левел, како пазл за да го решиш и за да ги стапаш, можеш од сите страни да им придеш, од сите страни да им дојдеш. Можеш чизма да земеш и да го удриш некој, ако фрлиш доволно висок зар, да го утепаш. Со чизмата. Тоа е многу интересно. Моментот со ролањето на Коцките, што цело време можеш да го гледаш, ти ги кажувам процентите тебе, 43%, 74%, whatever, нели, што стануваш појак и како се билдаш во зависност од кој билд си го избрал и која е оригин стори, тоа е многу, многу комплексно. Значи, поентата на твојот карактер почиње од самата креација на самиот карактер, така? И ако го пратиш тоа и ако се развиваш у таа насока, одредени работи ќе ти бидат нели максимизирани и ќе можеш да ги правиш многу лесно. Многу беше интересно дека во самиот тултип каде што ти го кажува комбатот, можеш да кликнеш и да ти ги кажува заровите што си ги свртел буквално као да играш D&D на маса со другари. Што сите ролаат и најднаш се дешава трнот во смисла на така се разрешува тепачката. Што е во true spirit на D&D. Во D&D оди по ред, викаш ти јас ова го правам и го фрлаш заради се дешава акцијата, ама ако го замислиш во 8 секунди, во тие 8 секунди сите истовремено ги прават акциите. И останале труна на целата таа приказ. Мислам дека сега ќе рипнав дека во видео. Кога виш, се пентарат, се качуваат по ствари. Да ви си ги зголемува шансата за high ground, си милиарда опции како можеш да завршиш една тепачка. Ги изгледав буквално сите релевантни видеа од тоа што луѓе во што ја играат и што раскажуваат. Буквално вика имаш тепачки што каде што си ти реално послаб, ама со добра стратегија и со малку среќа на рол можеш да ги направиш и да успееш да истепаш све и да заврши како што си сакал. Све трае многу долго. Буквално авантурава е тоа, мислам дека малце е као негативен момент што ќе треба да играш 500 саата. Baldur's Gate. Ама не, зошто да не? Затоа што никој не игра толку време. Не е оваа игра таква која што треба да ја завршиш или која што треба да видиш авантурата. Не, брат, ова ти е едноставно проект во текот на годината што треба да го играш. Значи, не, и мислам дека ова не се игра ексклузивно, како сега ќе седнам и ќе ја играм за да ја завршам. Да, не, Uncharted, ова не е Sekiro, не е нешто кое што во моменти на луфта, на дефокус, на пауза меѓу игри го играш и ти онгоин. Пошто тука немаш ниту посебни контроли, ниту нешто што ќе те заебе, ниту нешто што мораш тешко да го садиш. Не, браче, ова ти едноставно еден never ending story кој што си го тераш. Never ending story. La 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 la. Never ending story. Close your eyes. Anyone you see. Филмот? Кој филм збориш? За оне кај шо лета со кучето или кај шо победува на овој, кажи го, Дастин со ова, кој си пеат по радиостаницата? Не, не, не. Филмот оригиналниот, брат, не, Ending Story. Себешчан. Да. Run, Себешчан, fly! И со кучето, брат, со Боб Телот. Каков откачен филм, брат. Двојката е лош, кецот е добар. Двојката беше тоа со меморијата... Дори двојката не е лош, тројката е лош. Или тројката беше, кој беше најлошиот? Тројката е најлош? Така, најлош, да, така? Да, да. Првиот е онај легендарниот, вториот е со веќе кога се знае со кралицата, кај што мочуриштето тантрамантера. Да, ама што беше нешто финтата, он да се сеќаваше демек секоја желба што ќе ја посака универзумот по една меморија му бришеше нешто. Не знам, нешто? Ама знам дека Never ending story. Две прашања. Дали се дешава на Sword Coast?
И кај е Елминстер? Тие две работи се битни, а во меѓувреме Баци може да... Абе, мислите дека пет компаньони дозволуваат максимум парти. Со парти, со што биде на релиз, т.е. во Early Access, искачаат, што е многу кул. Чекай, зар може да се посери и ова? 2020, зашо? Зошто Early Access? Зошто ограничување? Зошто чуму човеше, дајте играта, да ја играме? Затоа што најверојатно ќе се деси тоа што се деси со Divinity пута 5. Divinity до ден денеска ја збогатуваат со контент. Не икеме тоа. И мислам дека ова е премногу голем проект, пошто дозволуваат многу, многу, многу опции во све што праиш, во секоја дискусија, во секое разградување на карактерот. Знаеш, и најверојатно им е огромно, ако ти видам најголемо на универзумот, своја играта, и викаат, окей, Early Access, све е супер. Керберус, слушалки од Сетек, односно ние ги даваме од нас, ама ги купивме од Сетек. Asus Kerberus, ајде одиме, одиме и... Тергу е победникот на слушалките под Диносаурусо, другарче. Пиши ни мејл на dobiv@gg.mk за да ти кажеме каде да еш да си ги подигнеш слушалките. А јас кога купувам бурек... Дека нема шанса. Ја кога купувам бурек, знам дека бурекот е со сирење и ако речам четврт ми дава четврт. Ако речам осмина ми дава осмина. Зошто да не е така и со играва, човек? Зошто? Шо има врска Early Access? Зошто после да ме драпа? Зошто? Значи, за Early Access може и може да го сватам тоа. Ајде дека да се речеме вака, дека има 200 сати геймплей во Early Access кои ќе ја пуштат, пошто е таква игра. Добре. И дека додека дискочи на редната година, уште 400 сати геймплей ќе дадат. Сигурно. Со помош на комјунитито кој ќе збори. Ако си не имаш 150 сати геймплей што никој нема го види никад, пошто јеби га не избрал таа опција или не отишол по тој пат. Оце губи цели. Овде има. Кажа веќе ова не играш, седнеш и ја играш. Малце го губи поен. Причи бе, причи, цел свет ќе направат. Нема да биде само со Mind Flayer и со такви работи. Други. Baldur's Gate оригиналната, Кецот и двојката, имаше толку многу ментални сайд квестови и срања, и Secret Societies, и збори со оние, со Red Wizard, со Mad Wizard, со не знам си што. Тој драгон, Елминстер, кај е Елминстер? Претставам долго кога играш секој ден по 2 сати. Ќе ти збркаат од дома? Не. А, не е друго. Ќе искочи целата игра, а ти уште Early Access од... Ке нема да го заврши. Шо роламе се наредно? Наредно ке роламе маус пак. Не, шо е најскупо усредите? Сатурата, тастурата, последен ке ја снеме. Последно, да. Маус пак ќе преме. Ај, уште еден маус пак си да даја. Сега? Ајде бе. Back to back. Чак-чак. Да ги размрдаме. СТС, шо би рекле познати филмаджи. Тоа беше сцена во Requiem for a Dream. Да. Ајмо, маус! Маус! Металски маус! Металски маус, Тито! Да. Нели? Ама, знаеш што? Да. Мислава така, да. Да. И одиме детедер кај... Ај, тетеа! За малцо! Најреактив! GG Hyperactive си доби маус, радувам се. Пиши ни на dobiv@gg.mk најперактив. Едно Hyperactive го искористи своот Twitch Prime на нашиот канал, така да кажа. Свака част. А слушај, кога више спомнавте за Baldur's Gate, Beautiful Desolance, која што излезе пред недела дена. Добро. Има сличен изглед на ова. Ами, Паска, може ли да пушиш, брат, трейлер за игрицата? Или геймплей, шо едима? Пушти геймплей, нема врска, и сега го врзавме моветот. Beautiful Desolance, брат. Тоа ти е поеден клик авантура, брат. Со... Не Desolation? Beautiful Desolation. Паци, зашо ги бараш на YouTube-ер, ги имаш документ? Од документот, да. Пошто више да спомнавте, викаме да... Баз, 4 месеци, фала ти. Ошто ем, другарче. What the fuck? Значи ова ти е... Не, оди напред, брат, ова не. Премате напред. Значи ова е поинт-клик авантура... Санаториум? Не,
Санаториум. Не е санаториум, не е санаториум. Ланда. Много е пубава, много е по пошарена. Значи овој момент, не. Овој момент е fast travel, ти се влагаш во портал и преку порталот гледаш кај да отидеш и има кратка синематика анимација која што ти го дава Fallout ама 2. Двојчето Fallout. Двојчето Fallout. Значи, најблиско нешто што сте виделе до ова е Fallout двојче. Значи, скрос, иста игра, види. Point and click авантурија на зеленото, брат, што го дава е скрос на Pip-Boyот, али не врска. Дај, полека. Значи, ова е point and click авантура, тоа вие нешто као, знаете, кога ќе седнат девелопери и ќе направат на приказни и очекува дека сите вие ќе се движите според нејзе. Се случува во постнуклеарна, мислам таков е седенот, као постнуклеарна Африка, според оно што го гледаш. Догми. Да, тоа е уствари мат, не мат. Мат се викаше во Fallout, така? Да. Да, мат се викаше во Fallout. Значи, графиката е многу голем асет, кој што ќе ве натера да останете да го играте ова. Целата е таква шарена, блурирана, направена, мушички летат од сите страни, сегде има некој асет и прскаат искри, се дешава нешто, фог имаш околу тебе, се дешаваш. И голем дел од атмосферата во играта ја прави графиката. Од друга страна, например, со оглед на тоа дека пази, све е насинхронизирано од актери, све е voice acting, што е многу добар момент. Врф. Ама, моментов дека брат изгледа све како бумеранг на Twitch анимациве, дека е малце, знаеш, како А чудно, знаеш што пази... ми беше? Неа миграно играта. Као ва, брат. Да. Као да се сиде на техно рейв, брат. Е. Ја неа миграно, да ја неа миграно играта, гледав неколку. Значи, знаеш, тоа малце утепуе. Гледав неколку ревјуа, збореа дека многу добро бил направен муаветот у играта, т.е. милиарда опции имаш и NPC-ата биле онака као многу кул во зависност од тоа каква интеракција правиш со нив, така ти одговараат, значи, па самиот игра момент... се менува во зависност од тоа ти шо збориш, ти не, а? Да, тоа може да е и добра и лоша страна. Например, гледи сега што се случува. За да завршиш некоја мисија, айтемот кој што треба да го добиеш, можеш да го најдеш на повише начини. Што е многу кул вака на као фора. Е сега, и ти да речеме сега си го земал тоа, не знам, јазикот од препарирана лама ванземаљска и сега го носиш со себе. Арно, ама кога ќе отидеш кај што треба да го донесеш, правиш муабет со NPC-то и се NPC-то ти вика, слушај, ти треба да донесеш еден јазик од препарирана лама, кој што ќе го најдеш на таа и таа планина, таму скриен овоно. И ти не можеш да му го даеш, да му речеш, еј, абе го имам, еве ти го. Не. Не знам, мора да излезам од диалогот. Да се правам будала, па да се вратам и ти потече, о, го донесе, што е многу, многу ситна работа, а брат, ја немаат имплементирано. Не, лейм, пошо, пример, нема врска, убиче, значи, крши филм, случайно завршуваш некоја мисија или убиваш некој кричен, и го добиваш у NPC и му викаш, одма ти отвара опција, као, е, слушай, да не ова... Тоа значи скрос. Што ти требаше? Да, ми требаше. Фала, нема проблем. Значи гле, знаеш што работ на пример. Они за да добијат момент дека да ти го направат поише филмот дека ова е скрос авантура, немаш многу малце показатели имаш. Немаш некој квест лог за да ти објаснуваш што треба да бидеш. Не, него имаш браче шкрабаници у тоа како тефтерчето и сега ти треба да си ментален како наум на пример, ако сакаш да седиш и да ги читаш сите мисии, сите квестови, сите такви работи. Изгорана се работа, мислам, ова се сега, знаеш, лошите работи ги фативме. Имаш моменти кај што доаѓаш до айтем, имаат као мини баг, не знам тоа глиш ли е. Ептен, брат, се дешава да промашиш айтем, заради тоа што не си бил точно на 2 милиметра од него, да не ти светнал, да не ти се покажал, и ти да се утепаш од бркање, од прање. И ти знаеш кај е, пошто ти кажува, таму и таму се наоѓа таа околина. И да се дешава со сати, ајде, нема врска сати, пола сат да кружам околу ова гомцево. За сватам дека, брат, треба тотално до него да дојдам. А при што претходно те учи дека тоа што е видливо на овакото е видливо и се лоцира, се гледа, разбираш? Да, ти се покажува, еве го, ти се покажува, да. Тоа се тие даунсайдери на овакото. Од друга страна, па, например, играта е, брат, 19.99, која што е многу, многу ефтино за една... Иначе беше Kickstarter, ова? Да. Не знам дали знаете. Да. И одма се деси, се пуштија, дечките предова има направено... Направено, како се викаш играта, човече, заборев. Brotherhood се.
паци провери брат Brotherhood, како им се викаше претходната игра, која што не е слично е, ама не е баш тоа. У секој случај брат, овдека добиваш едно добри 10 сата, може да и јаче геймплеј. Ама на... point and click old school, онаго скрос, на... значи оптична да. Перспектива, може само да зумнеш внатре надвор, немаш вртење на камера, атмос, на пример звукот брат. Знаете ли колку добар звук има? Влагаш, пошто бажи сетингот е као постнуклеарна Африка. Мислам, причата е, возиш кола, бф, се дешава пиздарија, се будиш после 10 години, ванземајци дошле на, на земјата, па пуп те телепортираат напред и одеднаш се наѓаш една зона кај што роботи ти прават... Како? Кейн? Добро? Стасис. За Стасис. Стезис, да. Склони нагоре, па си початав само. Стезис. Добро. И според мене, значи, луѓе вие ако сака, тие што сакаат да играат ваков тип на овакво, не ќе да плаќаат многу пари, него сакаат нешто онака да се позезаат, да си поиграат едно, не знам, 2-3 недели лабаво и такви работи, вреди играта, пошто брат 20 евра, мислам. Нема комбат тога? Нема, минимално има. Значи, тога е птен... минимално, ама не вреди не. Има, има тоа исто кога да речеме има пазлови. Има 3 пример, пазлови. Од такви како нешто склопи го ово, не, поише, exploration, муавет, оди земи го ова, врати го, го најде, не го најде, чекај, бркај го, можеш да го движиш кучето у некој мисии, што е многу интересен момент, знаеш. Туф, гейминг, H3. Може. Наредно. Ајде, давай. Туи. Идеме јако. Ајмо. Слушали сте кој што пацки упорно неќе да ги земе, пошто се со жица. Пошто се вајер? Са жицом. Ајмо. Тав хет се, дечки. Строго, значи, даваме, овие работи се строго и, финансирани од нас четворица. Тоест од вас. Па, не, можеме да се ги земеме ние. Ама не ги земеме, не ги даваме. Пошто после ќе стигне сметката за вода. А немаме вода. Yeah, позади. Значи, и слушалици од кај? Ајде, љубави, ајде, тука си негде, не си ти, мозоче, долна црта. Ти си доби ту в слушалици, прати мејл на dobifet.gg.mk со твоје име и презиме. Истото важи и за тој што ги зема Керберусот и за тие што ги зема двата мауси, така? Двата мауси ги дава. Значи, останува да. Уште Cooler Master CK530 механичка тастатура, RGB тастатура, која што ќе дадеме после некое време. Нападна, да не му се брзи, гледа, гладен. Дайте ве молам, господине паци, најдете го трейлерот од Samurai Jack. Не изгледа лошо. Сертонат? Играта? Не би игра. Hack and Slash игра направили Samurai Jack и платформер? Не изгледа лошо. Платформер, да. Не би платформер. Ама платформер ли? Па... Не! Штета. Штита. Пусти ли да гледа тацка? Имаше филмови излезе се пред некој време, така? Другарче. Platinum Games. Ова не джипи не би видел. Аку! Зашто сите самураи зборат лошо англиски? Име како копирајт, одат на часови по лошо англиски. Oh my god, you talk very clear. You have Ninja to break Желки. Your you have to break your English. Ninja Желки Platinum Games. Многу добро изгледа. Actually многу добро изгледа. На фаца е лудница. Комбатот ми беше малце као малце покажавте да не е добар. Има голема веројатност, ама зашто работат Adult Swim не би издали игра. Ако не, не нема нешто по стандардите, да. Adult Swim Adult не би издали како... ништо што е по стандарди. Adult Swim се како Devolver Digital. Ако да, нешто да, не бива, како Blizzard. Они нема на да време. Али се гледа многу влијание тука од Platinum Games, од Bayonetta, од Ninja Turtles, од Transformers. Transformers нема они, така? Devil May Cry и такви работи што може да го направи да биде многу. Плус само Джека и само Джека како прича и ако го земеме правиот дух на такви игри, како што беше Нира Автомата, например, или Елша Дай, кај што од
third person, на side scroller, на top down, има елементи, twin stick shooter е в един момент, платформер е в друг момент и не знам си що. Има много потенциал в ДК. Би било кул, да я сменят графиката от full 3D на оригиналният църтан и така да има, да, от 2D да има такви моменти, ама... Знаеш, би било много, много добро, брат. Да има, брат. Има стелт левел в она епизодата, кое е църно-бело. Едният е белата нинджа, другият е църната нинджа. Люди, ако не сте гледали Samurai Jack, не знам защо не сте гледали. Как каже епизодата църно-белата, како да е Pickle Rick епизодът? Пер, не е най-легендарната епизода Samurai Jack. Чим не я знаем, значи, брат. Бич, плиз. Како бе, пер? Бич, плиз. Али я би сакал да играм Dead Cells у скин на Samurai Jack. Тоа ми било много satisfying. Баш така, дваде такво со скрос. Цртано, брат, да го гледам. Скрос. Е, виде Данко има нова некоја игра, брат. Сега на пак систија пуштија као... Буквално изгледа као Dead Cells, само што по High Fidelity полезна. Графика. Полезна. Како се вика? Памтиш нешто? Live Cells. Нешто форин, нешто форинер, нешто... Добро, ахи, не чекаме. Не беше нищо екстравагантно, ама пошо имаше пет работи на ПАКС, оваа беше една од тие пет, онака, пошо не ли, корона, да. Мислам, сега. И корона немаше на ПАКС. Да, да. Значи, којете дека оваа година много од работите ќе бидат отложени или ќе бидат најавени така... Форгон, фиджи, дај, ај пушти, брат, фиджите си имали трейлер. Минус, шо, дајте кажете некоја соус игра. Соус игра, шо... Во кој смисъл што Souls игра? Нио играја. Играј... Речи го... Lords of the Fallen, ако немаш... Нио беше без пари пред два месеци на... На PlayStation, на мислам дека. На PS Plus, мислам дека. Да, Fury, ако немаш игра, но не е Souls игра, ама Fury е много добар action game. Аха, ово го немам видено бонстрически. Да, бе... Баш е много као... Ептен е као Dead Souls, не? О, екран е црн. Не можам, брат. Ме нервира. Па не е баш како Dead Cells, брат. Сега Dead Cells ќе фрштеше од сите страни, брат, ќе лета, партали, ќе рипа, ќе го пука. Стварно не е баш како Dead Cells, пе, стварно. Ова е Life Cells, ти рече. Range weapon, melee, dodge, splash... Не, много е по-лайт, много е по-спора, много е по-бајата. Flow ти е, ей. Тоа не значи дека е лошо, кој се... Не, не викам дека е лошо, ама од гледање на Dead Cells, брат, че друг впечаток добивам. The Surge исто така ти е добра Souls игра, ако сакаш да се ова. Не се најболи, значи не знам што очекуеш. Двојката е по-добра од кесот како и да е. Да, дефинитивно. Ама и двете се супер. И двете ги играв, и двете се многу фини. Darksiders? Не. Darksiders тројката е тапа игра. Та лош. Е, Star Wars Jedi Fallen Order, како да се играше на последната Star Wars исто така многу интересно. The Order! Ей, прават нов дел. Стварно? За PlayStation 5. Зашто, бе? Не знам. Или от 1986? Јас имам теорија за тоа. Имам теорија за тоа. Не, сега е февруари 1886. Имам теорија за тоа. Дека, на нив им се има десено тоа што се деси со Doom 3. Карма, кречем, многу ми е криво што не го видува правото тоа што го направивме, пошто беше премногу темно. И мислам дека и овие си рекле, имавме толку многу добри ствари, што се заебавме и не успеал луѓето да ги видат, дај да ги оправиме со тоа што ќе направиме. Не, бе. Дали го видовте тек демото на новиот енджин? 100 FPS? А не, 1000 FPS? Да. Поент дека е скалабилен енджинот. На кој? Во зависност со хардвер. На ID. На ID. На ID. Тек 7? Како си га? Тек 7? Така си га? Тек 7. Направиле енджин шо е скейлабл, во зависност од това каков хардвер користиш, технички милиарда срања не е ни битно. Шо е добро? Шо е многу фичер пруфт и шо во иднина, шо и да прават ново од хардвер, ова ќе може да го искористи до 100%. Аха. Сите можни губења на процесорска моќ, графичка, им се доведени до минимум. И вика, горе. Ако имаш доволно добар хардвер, овој енджин, можеш да го играш на 1000 FPS. Теоретски. Овие на нивните, системски машини, кои што се такви баш робусни дзверови, успеале да издадат 400 фрейма. Али,
Али е многу кул. Cool. Рачуни дека мониторите ќе се ојачуваат. Значи, прво мониторите ќе биде тоа што ќе рипат. А со тоа, брат, и целиот хардвер. Абе, фак мониторите, Пер. Замисли овој енджин колку е фраерски, ако е стварно така, дека може сега утре да проба некој да направи друг добра first person шутер игра на овој енджин и да излезе за 4 години, хардверот да е кој знае колку појак, пак енджинов ќе може да си го утилизира тој хардвер. На колку време прават они енджин, бе? Не функционира така работите, бе. Кој да го земе ќе работи на нов енджин кој што не е нивни и ќе треба да додаде работи кои што ќе одговарат за нивната игра која ќе ја прават. Овој енджин конкретно или да ги искористат нивните. Па не, ова не е како крај енджин ти го зимаш се и ние ќе си правим игрици или Unreal ќе го симнам и ќе правам. Овие се пер робусни енджини кои што се мање више кејтрат за насловите за кои што се работи. Не, actually поентата им е да направат нешто што мислам дека тоа беше мале. Бар по интервјуто, поентата им е не, да направат нешто што утре ќе може било кој да го користи. Како, за колку пари, тоа не кажуваат, ама мене ми е многу интересно дека имаат нешто што у моментов може да искористи буквално било кој хардвер, ама не за да го као, еј, ние, колку е јако, светленцево, врат, ќе биде боље, не, него за да добие перформанс. И дека у моментов, работат, покрај тоа што работеле на играта да направат боља и не знам, whatever, работеле и технички да направат нешто што ќе биде фасцинантно. Абе, кавалјарда, фрейма имам и готово, ми е гајле. Ама не, куле, куле, многу ми е драго за нив. Супер е тоа. Оттамна беа како, знаеш, беа малце како зимски сон, однака. Они? Ид, да. Не, мислам така. Еј, не, шо не е, брат? Они се дистината добро ши искучено од Бетезда упостени некој. Само они работат на фундаментални ствари. И не се бај, Quake Champions ја направија, бер. Се да видиме fucking real. Тоа нивна игра бе, брат. Како бе кој издава? Не, брат, Bethesda, значи издавач е, ама иде чива. Чива фирма е ид. Ама значи не, значи имам гледано интервју дека Quake Champions кажи, се идејата, не. Може да ми каже да е една добра игра. За Division од ид вистински добра игра. Rage Cats. Двојка? Двојката не е на ид. Чиве? На Whatever, како на да се вика. Engine. Не, енджинот е тој, не е студио. Ама ИЦ со тоа се бави, брат. ИЦ имат една франшиза и технички се надградуваат. Брат, Doom. Не беше... Avalanche. Да. Ама... Без разлика, ИЦ. А оваа, бе, Wolfenstein не е на тој енджин исто правена? Ама без разлика, брат, они прават технологија, не прават они игри, брат. Ајде, Wolfenstein на тој енджин е правена, и дали ИД имаат нешто измешано, бе, Wolfenstein, New Order, New Order, како е да се вика овие. И тоа ми изгледа како да е стично на нешто такво направено. It Take 5? Да, бе, да. Ти е супер помина. Океј, Wolfenstein. Ма не, да, да, Machine Game Developer. Самите они не ја прават, него ја прави некој друг. Они имаат една франшиза, Quake и Doom што се ја тера. Значи, брат, освен Quake 3 Arena и Doom 2016, они, брат, немаат направено врхунски добра игра. Не прават они игри, брат. 30 години. Ама предходните игри не се нивни. Ама и не е тоа студио. Ама не се нивни. Не е тоа студио, бе. Предходните Quake-ови Doom-ови не се нивни. Нема врска со ID. Нема никаква врска. Е, Пер, тој се да речеш Масив, не се Ubisoft. Ubisoft се. Ти се Ubisoft Company, брат. Ако Ubisoft утре им рече, вие нема да правите Division 2-ка, Масив не може да рече, ама брат, ние многу сакаме да правиме Division 2-ка. Не, брат, ќе правите Avatar игра или што друго. Тоа сега да го кажам. Значи, они, брат, се фокусираат ушо оддамна, се фокусираат на технологии на енджини, брат. Давай! ЦК 530 Cooler Master, Mechanical Keyboard, на крај, или тоа последниот giveaway за вечерва, ајмо. Од вас, за вас. Не, точно од вас, за вас! Од вас, кај нас, па од кај нас, на кај вас. Шо? Много е тоа, кај да. Вас, кај нас, брат, кај много. Се римува со... Ајде! Ајмо, тастатура ЦК 530K, оди кај! Ицо се прочита за многу кратко, Кеосмофон се прочита за многу кратко. Дамро! Дамро! Пријателю, со здраве си го, да си го користиш ова, пиши на dobiv@gg.mk. Кадар, зема, најбуди кадар евер, паци и сварна... Пуси, врати паци. Те мора, врати. Има уште боли, ова. Емисијата, вака, ова. Вака е од значи, емисијата. Ви благодарам на сите што не гледавте. Еден поздрав за нашите пријатели, другари, а тоа се Сетек, Айден, Хаселд, Нетсетера, Имплеер,
МК хости, IT МК. Ви благодарам што бевте со нас, вие, драги гледачи, да ќе вас гледам, инако нема врска, значи, еве, вие, драги гледачи, слушатели, пријатели и пратачи, се надевам дека ви се допадни ова издание на ГГ, Бобан Стојчевски, Данко Димовски, Нио и Паци Никодиновски, Дарко, Дарко, во задниот дел. Јас преигрувам... Е скина така? Не, така ми е дадо. Не, да, да, само што е скина. Не, сигурен, не, не, така беше. ЦК 530. Така беше, да. Така беше веројатно кога е ставана, вајде не е добро ставена. Да. Супер да се турче. Топе. Тен килес. Да. Ти се досади Days Gone после 3 дена игре? После 5 дена игре. Така. Дефинитивно. Okay. Ама 5 дена ми беше кул нешто, мотори и мене, правиш ова, ама после време вика малце побрзо. Причата многу беше добро раскажано. Не, не, супер, ама знаеш, чекај, шо да ме... Не, не ми преиспоилер, нема врска, ама... Ева, добро. Ама доаѓа момент кај што однака си викам, але брат, дај, ајде, ајде ќе фатам само мејн квестот да го истерам, пошо да истерам барем тоа. Домашна е, домашна е, домашна е. Бобо, вид си некој брат да кажи. Ја знам еден интерес. Кажи го сега, брат, место мене, брат. Ајде, се ово е нека Бубамара, вицки ни кажи. Да, стварно, ако е Бубамара, не го кажи, не е Бубамара, лоша да ви ебам. Доста е там, е, не ви кажа вица. Добро, не ми кажи. Ај, кажи ти бе вица. Не, кажи еден вица, еден од Бабамара. Ајде, плиз. Е, ти ебам тоа, да, ти ебам. Дечки, добро, ќе се гледаме следниот понеделник, а следниот понеделник немаме гранди гивауеј.